Производството поради климатските промени, односно сушата, е намалено за 60% во најголемиот производител Пелагонија, но ваквиот тренд е застапен и во другите земјоделски региони во државата, каде што пак се намалуваат и насадените земјоделски површини. Производителите велат дека цената на пченицата во последните години постојано се намалува, така што минатата година откупот се вршел за 8 денари по килограм, додека трошоците за производство биле двојно зголемени. Федерацијата на фармери смета дека треба да се превземат итни мерки, меѓу кои утврдување на минимална заштитна цена на пченицата 12 денари по килограм, законски да се смени датумот на интервентниот откуп на пченицата и да биде од 1 јули, кога е жетвата на пченицата и кога започнува откупот. Производителите не се задоволни ниту од условите и договорите со откупувачите и преработувачите. Бараат договорите со откупувачите и преработувачите да бидат склучени пред жетвата и почитување на договорите за исплата согласно законските регулативи, а тоа значи пазарниот инспекторат да прави зачестени контроли кај откупувачите во делот на откупот и исплатата. Сѐ уште во Македонија пченицата ја произведуваат голем број на земјоделци, но на мали површини. Според последниот извештај на Државниот завод за статистика, под пченица се засејани 80.924 хектари, односно 34% од вкупната земјоделска површина.